Еден загинат, еден повреден. Ова е црниот биланс од сообраќајката што се случи утринава на булеварот Гоце Делчев во непосредна близина на Агенцијата за вработување. Во критичниот момент, возачот на автомобилот марка Ауди 80 со светиниколски регистарски таблички, движејќи се во правец од Штип кон Свети Николе, од засега непознати причини, загубил контрола врз возилото и удрил во железниот столб за улично осветлување. Дека ударот навистина бил многу силен, покажува фотката која што ни ја испрати наш гледач рано утринава. На неа се гледа дека возилото буквално е преполовено на две. За трагедијата што се случи утринава, со детали излегоа од секторот за внатрешни работи Штип. Во незгодата, на самото место, животот го загубила 21-годишната сопатничка. Смртта ја констатирал доктор од итната медицинска помош. Возачот на патничкото моторно возило, со возило на брзата помош Штип, е пренесен во клиничката болница во Штип заради укажување на лекарска помош. Загубата на млад живот утрово беше шок за штипјани. За вакви и слични трагедии да нема во иднина, тие ги советуваат возачите. Треба повеќе пазење, да пазат младите, брзо возат, алкохоло, се е причина тоа. Да не пијат алкохол и готово. Да не пијат и да пазат како возат. Увид на местото на сообраќајната несреќа изврши јавен обвинител со екипа на Крим техника од Штипската полиција. Истрагата е во тек.